Мислам дека истата во својот исказ ниту посочи дека претходно го знае, не ги познава ниту еден од обвинетите, ниту посочи, односно пред судот кажа дека ниту се сомнева дека незиниот сопруг може би имал било каков контакт со Палчо. По однос на други прашања, дел од исказот се однесуваше на претсе на тоа како се случил настанот, кои действија превзела таа во соработка со овластени службени лица. До денот кога истата при сослушување на 3.12. во полицијска станица, таа била пуштена, по незиниот сочување била пуштена, а незиниот сопруг Александар, сега четврто обвинетиот, бил задржан поради постојање на индиции дека е вмешан во самото кривично дело. По однос на оштетени Ана Киркова, не ги знае обвинетите, го знае само Вели Бормановски, нема конкретни сознанија по однос на тоа, по однос на факти што би упатувале на заклучок дека некој од обвинетите може да се најде како сторител на кривично дело.